Општина Карпош продолжува со реконструкција на фасадите, овој пат на територија на Карпош 4. Започнуваме со зградата позади нас, тоа е Љубљанска 1 и Воденска број 6. Двете згради имаат вкупно некаде околу 85 станари. Вкупната инвестиција за двата објекта ќе биде 4 милиони и 800 илјади денари и сето тоа е покриено од буџетот на општина Карпош. Воедно станарите на Љубљанска 1 обезбедуваме и бесплатно паркирање во паркинг просторот на Сити Мол и во исто време ги замолуваме граѓаните да со заеднички сили, локалната самоуправа и тие заедно да извршиме реконструкција на кровната конструкција, со тоа што локалната самоуправа ќе издвои средства за лимот и за парната брана и за изолацијата, а граѓаните да го покријат само оној дел што значи работна рака. И во тој дел се потрудивме како локална самоуправа, веќе разговаравме со Хабитат кои се подготвени на граѓаните да им одобрат повеќегодишен кредит, со што со заеднички средства, значи, ќе можеме овие згради и наредни уште девет згради целосно да ги реконструираме, што се вели за наредни 30 години зградите да немаат никакви проблеми, односно да можат нормално да опстојуваат на временските непогоди. Овде рокот на изведба е 20, значи 3 недели, 21 ден и мислам дека во текот на до октомври месец практично сите овие згради што сме ги планирале 11 ќе бидат реконструирани, но во исто време главна цел ни е граѓаните да се потрудиме заедно да ги реконструираме и крововите, со тоа што, значи, целосна заштита даваме на овие стамбени згради.